А шо, ау, бе? Нема ништо. Нема еден момент не се гледа. Браво, 2025. Овие се радуваат на ништо. И така, до вчера 2024, а од денеска 2025 години после Исус. Сите слават и се радуваат секоја година на новата година. А мене нешто не ми е до славење. Сакам да пробам да си воведам ред и дисциплина во мојот ден. Тоа ми е почетната цел за овај месец. Ја порано мислеше дека дисциплината е затвор. Става ми ограничувања, нели? Се додека не свана дека дисциплината е пат до слободата. Без дисциплина човек не е слободен, туку роб на мрзливоста и непродуктивноста. Моментално уживам у убавините на Рига и у мојот последен ден на одмор. Рига е едно мало, ама средено и чисто градче. Не е многу големо, може да се прошета и за еден ден. Ние видеме се што можеше и требаше да се виде. И можеме задоволни да се врнеме назад. Туку сега шетаме, пошто имаме уште многу време. Лето ни е дури вечер. Ама, пошто сум гладен, прво ќе седнем у еден стар традиционален ресторан. Google вика дека бил многу добар и дека ќе те враќале у старо време. Па ај баш да видам. Е. Меко лепче. Цело авокадо ли ти дадеа? Тоа зеленото? Ова е авокадо. Не, не знам дали е авокадо точно. Нешто мешано. А тоа доле Би требало ова да е добро. Ај. Не е голем, ајде. Ајде, бе, јади. Земи си. Double. Така е, да, порано. Не било што наша. Self-control. Па да јадам како традиционално, не. Гледаш колку многу месо има. Упс. И така, Најадел сум се како вол. Мора да признаам дека Google беше у право. Ресторанот беше стварно добар. Заебало век. Сега може да летам назад. Дома стигна чак у 3 сатот ноќеска. Ако сака да стане човек рано, треба и да си легне рано. Така да ќе видиме што ќе биде со мене и мојата дисциплина утре. Ден број 2, дисциплина нула. Не се раѓа човек со дисциплина, туку со плачки. Дисциплината е нешто што се вежба. Ќе ми треба малку време, ама мислам ќе успеам, оти јас сум упорит. Само денеска нешто ме зафракна оваа серија. Глупа серија! Зарази ме и ја изгледа целата у еден ден. А како што вика Џордан Питерсон, ако сакаш нешто да сменеш, почни од твојот кревет. Ќе пробам утре да биде подобро од денеска.